Добър ден! Днеска разговараме со поранешниот председател на ЗНМ, господинот Насер Селмани, актуелен новинар во редакцијата во телевизијата Шења. Веднаш би почнале со прашањето за вчерашното случување во Канал 5 во емисијата Само вистина, во кое што директорот на телевизијата Иван Мирчевски се јави во живо, каде што на некој начин буквално го избрка од студио господинот Исмет Рамадани. Па би сакале да слушнеме еден ваш став во однос на тоа однесување? Мене искрено не ме чуди тој инцидент, затоа што тоа е телевизијата која што во прислушуваните разговори собственикот на телевизијата се нудеше на Мијалков да исклучи струјата со цел да не се емитува некоја програма. Тоа е телевизија или чиј директор јавно му се извинуваше на еден министер од после смената на власта дека се однесувале непрофесионално, ама биле принудени така да се однесуваат. Мене ме чуди нешто друго, што и после колку имал, скоро 6 години, од така наречени медиумски реформи на кои ова влада дојде на власт, се повторуваат истите инциденти. Тоа покажува дека ништо во медиумите не е сменето и дека овде, очигледно, медиумскиот систем се уште е заробен од заробената држава, се уште служи како огласна табла на партиите да промовират она што тие сака да го промовират за да ја замајуваат јавноста. И секогаш кога некој во тие наративи што тие ги туркат, ке им се појави некој поинаков со поинак помислење, тука толеранцијата е нула и мене не ме чуди ова што директорот на телевизија Канал 5 го прави, затоа што тој го прави секој ден тоа. И дрскоста е дека тоа не го крие. Значи, ние знаеме како се случува тој скриено влијание врз медиумите од менеджментот на новинарите, меѓутоа ова се прави дрско, безобразно, пред очите на јавноста, што покажува за дека овие сили или експоненти на заробената држава се охрабрени дека ова земја никад нема да се ослободи од таа матрица и дека тие можат да владеат и да се однесуваат вака и во иднина. Штетно мене ми е криво за колегите во Канал 5, кои што мора да го трпат ова, затоа што нема друг начин како да ја напуштат работата. Замислите вас сега да ви се јави Џабир и да ви рече прекинете го разговорот со Насер. Не само што тоа покажува збори за Џабир, него вас ќе ве стави, ќе ви дискредитира вас како да, новинар. Да, може би како новинар ќе го одбијам тоа. Вие но можете потоа, може би ќе имаме некакви реперкусии. Вие можете да го одбиете, но видовте дека колегата не е во состојба тоа да го одбие, затоа што знае дека после ако го одбие дека ќе изгуби работа. Тоа. Значи, нема кој да го заштити? Нема да го заштити. Значи, чим тој така јавно, на јавна сена, пред целата јавност, е спремен да му нареди на новинарот да ја прекине емисијата, пошто тој не е, не само што го избрка господин Рамадани, него тој ја прекина емисијата. Вика, избркајте го, тоа и тука нема. Пошто тој можеше да го продолжи разговорот и само со еден гост. Практично тој направи два преседани. Да, избрка тука, гостин, да, но а тука од друга има страна ја прекина емисијата. Да, но тука имаше еден момент каде што господинот Рамадани рече исклучете емисијата, па потоа ќе се аминам. Доколку он станеше и си заминем, сметам дека може би и ќе продолжеше емисијата. Може би тој момент не успеа да... Мислам дека Рамадани сакаше да покаже дека усвари таму емисијата не ја води, не го води новинарот, него Мирчевски од дистанца. И тоа тој и новинарот тоа го прифати. Мене ми е... Видите, знае, пошто ја повеќе би сакал да зборам за причините зошто е тоа така, затоа што во последните 6 години не се направи ништо од она што
требаше да се направи. Не само што не се прави да се ослободат медиумите од политичкиот, финансискиот притисок од државата, од јавните институции, туку тоа се зајакнува. Вие знаете дека пред 2-3 години се измени изборниот законник и таму се обезбеди со пари на со мои и твои пари, со парите на граѓаните, да им ја финансираме медиумската кампања на партиите за време на избори. Да ни продаваат розеви приказни, дека колку тие ќе направат за изборите, дека што ветуваат, приказни без никаква основа. И сето тоа ние ќе го платиме. Не само тоа, него со тие пари, практично тие влијаат и на медиумите. Затоа што тие одлучуваат каде ќе ги стават парите. Ја ви тврдам дека ако некој медиум критикува некоја партија, тој медиум никогаш нема да добие пари за промовирање на нивната програма во тие медиуми. Значи, тоа е првиот инструмент, тоа се околу 4 до 5 милиони евра на секој избор и референдуми. Веќе владата помина измените на законот за АВМО, со кој пак ги враќа кампањите на Груевски. Сега, нормално, малку со дотерано, дека спакувано тоа да јавноста го лапне тоа, со кои ќе дадат секоја година по 4 милиони евра на овие, на вакви телевизии, да промовираат вакви вредности. И што покажува тоа? Ако 5 милиони од избори и 4 милиони од кампање, практично овие вакви медиуми ќе бидат уште полоши од ова што ние сега го гледаме, ќе бидат уште по-зависни од партиите, затоа што кампањите, замислете, ќе седнат пратениците од власта и од опозиција и тие ќе одлучат какви кампањи ќе се организират и каде ќе одат. Дури и со, замислете, во демократија и во пазарно општество, стопанство, тие со проценти кажуваат колку, каде, кој медиум, какви медиуми, какви пари. Се руши, практично се враќаме во сојузот на комунистите. Ние им кажуваме, државата ќе кажува каде ќе ги троши парите. Наместо тоа да биде отворено. Например, ако вие имате кампања за, не знам, да речеме, против алкохолот, вие знаете која телевизија е најгледана, која, каква публика има таа телевизија, зошто мора сите да земат? Кога веќе спомнавте, таа емисија има и доста реклами, каде што ги се рекламираат за време на дебатата, на емисијата. Тоа, комерцијалните реклами се друга работа. Тоа е прашање како компаниите во земјата ги дистрибуираат тие кампањи. Но она што мене ме загрижува е дека во тој медиумски колач или рекламен колач кој што постои во Македонија, кој цело време се намалува, сега дури и оди со последниот извештај на АВМО е под 20 милиони евра, покажува дека пола од тие парите овие телевизии ќе добијат од партиите. Што мислите, како ќе известуваат овие медии? Сметате дека наместо да одиме на подобро, слободата на говорот ќе се намалува? Одиме на полошо, дури не само што не се растура тој систем на контрола кој што владае во медиумите, туку се зајакнува, се етаблира, се носат нови закони. Им се дават повеќе можности на вакви неодговорни луѓе во медиумите да продолжат да го прават ова што го прават. Затоа што идејата на партиите не е медиумите да служат на граѓаните, туку да служат на нивните интереси. Овие телевизија создават приказната дека... Вие видите, сите наративи, би рекол антимакедонски наративи, например, дека не треба да влеземе во Европска Унија, ги шират овие медиуми. Никогаш не организира дебати каде што на луѓето со рационални аргументи ќе им објаснат зошто треба да влеземе во Европската Унија. Никогаш. Се прават дебати зашто не треба. Замислете, да ова телевизија имаше некни една анкета, жива анкета по улиците на град Скопје, каде што со сугестивно прашање им се протура одговорот на луѓето да речат не треба да им се верува на Европската Унија. А ја ви тврдам дека ако помине законот со кој 4 милиони евра ќе се потрошат на така наречени јавни кампањи, ова дрско однесување на медиумите ќе продолжи и ќе се продлабочи. И практично ние во медиумите
нема да видиме ништо оно што е во интерес на граѓаните, туку ќе бидат програмата ќе биде огласна табла на политичките партии. Разликата меѓу Груевски и Ковачевски е дека Груевски правеше кампања само за неговата партија, сега Ковачевски и владата, ДУИ кои што се во владата и Алијанса на албанците, ќе ги тој колач на пари ќе ги поделат и едни ќе хранат нивни медиуми, други парите ќе ги однесат во други медиуми. И практично со тоа целосно се става контрола во медиумите и ние вие ме прашавте дали за дезинформациите. Па зошто има толку дезинформации во? И зошто проаѓаат тие дезинформации? Тоа покажува дека медиумите не ја вршат работата која што треба да ја вршат. Ние во социјалните медиуми имаме наплив на дезинформации на да, ние имавме пред некое време и едно истражување на Евротин, каде што имаше податок дека 90% од граѓаните се информираат за политиката од социјалните мрежи, каде што, нели, знаеме дека врие од дезинформација и пропаганда и лажни вести. Не, тоа покажува и нешто друго, дека граѓаните не им веруваат на овие телевизии. Да, но тие телевизии исто така имаат и своји акаунти на социјалните мрежи. Да, секако дека тие имаат и таа програма која има. Па видите, само видите им ја програмската шема на националните телевизии, на што излезе. Да се вратиме на конкретниот случај. Што сметате дека сега, во овој момент, после овој инцидент или скандал, или како и да се нарече, гледаме поделеност меѓу граѓаните, каде што дел го подржува тоа што го направи господинот Мирчевски, дел го осудуваат. Како владаат, како можете да ги владаете луѓето, да ги замајувате? Со поделбе, со поларизација. Сега едни ќе застанат зад Мирчевски, други зад како се вика Рамадани, а нема да дискутираме за нашите животи. Да, за вистински. За начинот како треба да ја подобриме да ги трошат јавните пари, какви проекти треба да се спроведат во земјата, какви реформи. Ние постојано добиваме критики, последната беше од брутална искрена критика од холандскиот амбасадор. И наместо ние за тоа да збориме, чекајте, зошто кажа човекот тамо, дали има право, кои се аргументите, зошто постојано се оглушуваме на критиките од надвор. Наместо за тоа ние да збориме, како да се промениме, што треба да направиме, ние сега ќе се бавиме дали имал право или немал право. Секако дека нема право. Меѓутоа, во општество која што е заробена, каде што не постои поделба на... Со измените на кривичниот закон ние распуштивме судството. Замислете вие со една интервенција, тоа покажува дека извршната власт преку законодавната директно имаше директно упад врз судската власт. Па некој ќе рече, па тие судски процеси траат предолго. Па нели тие суди во судскиот совет се бират од парламентот? Има ли некој да ги повика на одговорност? Зошто, например, тие суди што ги застаруваат делата, ги влечат предметите, не се казнуваат? Зошто не се разрешуваат? Судскиот совет има таква можност? Тие луѓе не падна од небо во судски совет? Ги избра собранието? Секако, сега... Еве, повторно да се вратам на прашањето. Што очекувате после таков инцидент? Дали доколку... Ова трае само еден ден реакција и потоа никаква одговорност нема. Дали тоа ќе продолжи и понатаму? Ако зборуваме за национална телевизија, каде што има национална концесија, каде што во живо има право да се случи таков упад во слободата на изразување на медиумите, тогаш да не замислувам, тогаш и не ни сакам да помислам како е во помалите општества и места. Што очекувате после мова? Реакција не гледам, се уште нема од АВМУ. Реакција имаше после неколку часа од Сдруженијата на новинарите и таму има поделби, едните го поддржа Мирчевски, други
здруженија го осудија. Што покажува оно што е најболно, дека медиумите се контролираат во Македонија, тоа секој граѓанин во оваа земја го знае. Но оно што покажува нешто ново овој инцидент е дека нема дебата кај нас. Или дебатите се фейк, лажни дебати. Контролирани. Дека вие гледате дека на овие или слични емисии се појават истите луѓе? Ви мислите дека тоа е случајно? Затоа што овие телевизии не сакаат да шират нови наративи, сакаат исти наративи. Например, вие најекстремните луѓе ги покажувате на телевизија. Гледате вие интелектуалци таму, гледате вие професори, университетски професори кои имат критики на политиките кои што се водат, не ги гледате. Зошто? Затоа што така им одговара на телевизиите кои што се контролирани од партиите. Партиите не сакат во медиумите да се отварат дебати за сериозни теми, затоа што тие немаат сериозна намера да ги решават тие проблеми. А АВМУ, мислам дека е има законска одговорност, пошто една од улогите на медиумите во демократијата е да развијат или да отварат дебата за прашање од јавен интерес. Ако тоа не го прават, не само што не го прават, него таа улога ја извитоперуваат, тогаш тука е затоа постојаваму не само да мери, да не знам, да кажува колку дали се придржуваат на програмата, туку и квалитетно да се види каква програма се произведува. Пошто практично со ова се извитоперува улогата на медиумите. Зошто ова телевизија би требало да има јавна концесија или да користи јавен ресурс? Ако не одговара на мисијата за која што е формирана. И за мене е несфатливо зошто агенцијата за медиуми уште молчи. Веројатно се консултираат, ама ова е многу чист. Има неколку елементи за кои агенцијата за медиуми може да реагира и да изрекува. Не мора казни, него за мене побитна е моралната казна што ќе се изрече. Практично молкот збори повеќе од она што не сме агенцијата за медиуми да молчи. Покрај агенцијата за медиуми гледаме и некако чуден молки од новинарската фела. Дали не сака да се замерат со... Не, па, вие мислите дека во медиумите има поинакви директори од овој човек во другите медиуми. Па, слични луѓе се. Па, ако вие, тие новинари се солидаризираат со Рамадани, мислите дека во редакцијата ќе бидат аплаудирани? Затоа што тоа е систем, ние не ја разбираме суштината на овој систем. Овие медиуми се создадени да не да служат на јавноста, туку се создадени да служат на бизнис, партиските интереси, на таа заробена држава која што со ова земја не владее, него ја пљачкосува 20-30 години. Ние сме практично ние сме во замка. На поставени практично беспомошни да се бориме со овој монструм. Ова е монструм. Верувате дека се лошо што се случи на ова земја од осамостојувањето, добар дел од тие антидржавни или антиграѓански проекти кои што се спроведени во оваа држава се спроведени со помош на овие неодговорни и непрофесионални медиуми.